Прво јас никогаш не ги делам. Додека мандатарот Димитар Ковачевски број ситно до објавувањето на составот на новата влада, коалицијските партии кројат планови која и како што повеќе да искористи од новонастанатата ситуација. Ова откако Зоран Заев поднес оставка и од премиерската и од функцијата председател на СДСМ. Кога може за алтернатива да се отвори ново заменичко место на премиерот, тогаш зошто Дом да не добие ново министерство за клима и енергија? Председателката на партијата Маја Морачанин ја потврди информацијата на телевизија 24 дека ќе бара формирање на ново министерство за клима и енергија кое ќе биде надлежно за борба против штетните климатски промени. Освен ова, Дом ќе бара и забрана за изградба на малите хидроцентрали, олеснување на процедурите за употреба на фотоволтаици од страна на граѓаните, како и уверување дека пратениците ќе ги изгласаат сите закони од областта на екологијата кои стојат заглавени во собранието. Дом располага со исклучително квалитетни, одговорни кадри кои што навистина можат да придонесат да овие промени за кои што зборуваме се реализираат и се разбира, тоа е на крајот и одлука и на мандатарот и на сите во коалицијата кои ќе бидат кадровите решенија, ќе разговараме и за кадрови решенија се разбира, но на крајот она што е најважно е да се воспостави функционирање на институциите. Иако не потврдуваат официјално, сепак партиски извори за телевизија 24 информираат дека помалите партии и коалициски партнери на СДСМ од мандатарот бараат прифаќање на идејата Македонија да биде една изборна единица, да се либерализираат криптовалутите, но и да се изградат ски центри, хидроцентрали од проектот Вардарска долина, како изградба на геотермални централи. А за персоналните решенија никој конкретно не сака да зборува, ниту замениќката на Ковачевски Сања Лукаревска за која се споменува дека може да биде вице-премиерка за борба против корупцијата, ниту се уште актуелната министерка за одбрана Радмила Шекеринска, која веќе најави дека се повлекува од оваа функција. Тука нема дилеми, на мандатарот му е јасно дека ќе биде потребен таков кандидат, таков министер, кој што нема само да ја познава областа, тоа е област која што е навистина поспецифична, туку кој што ќе биде спремен практично од првиот ден да ги испорачува обврските кои што си ги имаме и како НАТО членка, но и кои што ги имаме пред своите граѓани. А кога се во прашање мињата на новите владини функционери, Ковачевски има полни раце работа, како да ги задоволи сите апетити. Новата социјалдемократска партија сака пратеничката Сонја Мираковска да биде новата министерка за труд и социјала, ама не дава незиното пратеничко место да го земе некој од СДСМ. Истото важи за подпредседателката на СДСМ и пратеничка Бисера Костадиновска Стојчевска. Дали ќе стане министерка, ќе зависи од тоа дали следниот на листата за пратеници од СДСМ или од друга партија. И на дујна алтернатива не им е лесно за жените. Тие досега не кандидирале свои представнички за некоја владина функција. Па така, распределбата на ресорите во новата влада најверојатно ќе остане иста, освен Министерството за образование кое го добива ДУИ, како и ресорот информатичко обштество со кое ќе раководи алтернатива, а земјоделството оди кај СДСМ. Се поизвестно е дека Фатмир Битики останува вице-премиер за економија, а Бојан Маричич ќе треба да биде за евроинтеграција. На негово место во министерството за правда треба да седне пратеничката од СДСМ Славјанка Петровска. Нови министри треба да има и во култура и одбрана и најверојатно транспорт и врски. Според информациите, Ковачевски дутре ќе ги заврши средбите со коалицијските партнери, пошто дефинитивно ќе се знае дали, на кој начин и со колку и кои кадри коалицијските партнери ќе учествуваат во новата влада. Ова дотолку повеќе што Ковачевски сите желби на помалите партии ќе треба да ги усогласи и на средба со лидерот на Дујали Ахмети.